со средства во висина од 3 милиони 600 000 денари од буџетот на општина Кочани, на вкупна површина од 1300 квадратни метри, заврши, односно целосно е реализирана изградбата на повеќенаменското игралиште во населбата Трајаново Трло. Игралиштето е составено од терен за ракомет со димензии 22 на 44 метри, со заштитен појас од 1 метар, две игралишта за кошарка, односно 4 места за баскет и игралиште за одбојка. Терените се осветлени со два столба со рефлектори за ноќно спортување. Подлогата е асфалтна во комбинација со бехатон и префабрикувани риголки. Општина Кочани и комуналното јавно предпријатие Водовод засадија 40 култивирани садници по обемот на локацијата. Градежните зафати на овој проект ги изведе градежното предпријатие Бони Интер градба од Штип. Досега Општина Кочани прилагоди, односно изгради повеќенаменски игралишта во дворот на училиштата Свети Кирил и Методи, потоа во населбите Валок, во Усова Чешма и Оризари, а со поддршка на Агенцијата за млади спорт и во населбата Тикешински Лозја и во дворот на објектот Сончогледи на детската градинка Павлина Велјанова.